За потребите на жителите за одвивање на спортски активности од повеќе генерации во Кочанската населба Усова Чешма, денеска е предадено во употреба повеќе наменско игралиште. На површина од 800 метри квадратни се сместени две кошаркарски и едно игралиште за мал фудбал. Денеска во очи на Петровден, празникот на градот, се наоѓаме во урбаната единица број 1, каде што приредивме едно мало задоволство на нашите најмлади сограѓани, на нашите ученици, односно на оние кои што се идните спортисти. Го отворивме повеќе наменското игралиште за мал фудбал и за кошарка и ова задоволство го делиме заедно со другите сограѓани, односно со другите жители кои што се од оваа населба. Сакам да напоменам дека ова е четврто игралиште во овој мандат, дека секоја година по едно игралиште правиме и дека со таа пракса ќе продолжиме и понатаму да се грижиме за нашите најмлади сограѓани, да можат да тие спортуваат, а не да се бават со некои други работи кои што не се дозволиви, односно не сакам дури да ги спомнам. Со изградбата на ова повеќе наменско игралиште, општината им излезе во пресрет на жителите од населбата Усова Чешма во Кочани, кои повеќе години имаат потреба од ваков спортски терен. Чест и задоволство ми што го и нашата урбана заедница, градоначалникот, има отворено значи повеќе наменско спортско игралиште со кое што најмладите и не само тие, децата и адолесцентите ќе може да го минуваат своето слободно време, значи ќе бидат надвор од улиците и сите негативности што може да ги носи самата улица и ќе можат овде да се рекреираат, да се забавуваат и да спортуваат. Општина Кочани за изградбата и опремувањето на повеќе наменското игралиште инвестира собствени средства од буџетот на општината во износ од 1 милион